Причините за враќање на авансот за кинеските вакцини се доверливи, затоа не можат да се споделат со јавноста, велат од Министерството за здравство за телевизија 24 на прашањето кои документи треба да се усогласат за да се заврши договорот. А владата може ли да не им каже на граѓаните дека авансот за кинеските вакцини е повлечен, но одлучиле дека подобро е да зборуваат за проблемите со кои се соочуваат. Вакво објаснување денеска даде министерката Шекеринска на новинарско прашање околу набавката на кинеските вакцини. Никогаш информациите не ги кријавме од јавноста, и кога се добри вести, и кога се лоши вести. Можеше ова да не го кажеме, за да добиваме помалку прашања. Ама тоа не е начин на кој што функционира оваа влада. Информацијата дека авансот е повлечен и обелодени портпаролот на опозицијската ВМРО ДПМН Дим Чарсовски, а потоа на прашање на новинарите Министерството за здравство потврди дека информациите на опозицијата се точни. Премиерот Заев пак се правда дека недостаток од вакцини има на секаде во светот. За авансот вели не можеле да остават парите да лежат на туѓа сметка, па ги повлекле откако кинеските власти им рекле дека треба документацијата да се усогласи. Се беше завршено, но не можеме да оставиме пари да лежат во туѓа земја додека не се финишира постапката. Авансот се пушти како дел од процедурата. Кога побара соодветните министерства за на Кина да се завршат прво работите, а после да се прави уплатата, ние ги повлековме, парите се секако тука на истата сметка на Министерството за здравство. Навистина денови се во прашање кога ќе може да се потврди утовар на самите вакцини за да дојдат во Северна Македонија. Од опозицијската ВМРО ДПМН бараат владата да понесе одговорност заради тоа што не набавила вакцини на време, со што велат го загрозува здравјето и животот на граѓаните. И покрај убедувањата на Филипче дека имаме обезбедено вакцини, дека готово уште само што не пристигнале, па ќе требаше во јануари, февруари, март, еве ќе помине и оваа година, ние ќе немаме ниту една вакцина. Навистина, за ова треба да има одговорност, бидејќи се загрозува животот на граѓаните на Република Македонија на ваков начин и со ваква негрижа. Иако и Европа и светот се соочија со недостаток од вакцини, сепак имунизацијата започна пред 4 месеци. А Македонија е една од ретките земји која досега не успеа да донесе ниту една вакцина во земјава, освен 8000 дози кои беа донација од соседна Србија.